Сообраќајните контроли на Секторот за внатрешни работи Тетово, односно на Тетовската полициска станица за безбедност на патниот сообраќај, биле спроведени во периодот од 10 до 18 овој месец. Во 10 контролни активности се проверувале возачите дали возат под дејство на алкохол, а во исто толку брзината со која се движат возилата во и надвор од населено место. Со активностите за алкохол вкупно биле опфатени 129 возила и возачи, а поради констатирани прекршоци 10 возила и 15 возачи веднаш се исклучени од сообраќај. Во активностите откриени се 40 прекршоци кои биле санкционирани со 36 платни налози и четири покани за наплата на глоба. Осум возачи, како што е утврдено, управувале под дејство на алкохол. 10 возила биле со истечена регистрација, шест лица управувале без дозвола, четири возила имале неисправни уреди и опрема и така натаму. Утврдени исто така се и девет други видови прекршоци. Во овој период за кој станува збор, реализирани се и 10 акции за брзина, со кои се опфатени 153 возачи. Во нив констатирани биле 125 прекршоци. Дури 98 возачи ја прекорачиле дозволената брзина од 10 до 30 и над 30 километри на час во и надвор од населено место. Четворица возачи управувале без дозвола, тројца непрописно пристигнувале, двајца возачи почетници управувале без придружник и други прекршоци. Од СВР Тетово информираат дека ваквите активности ќе се интензивираат, особено во летните месеци, кога се очекува доаѓање на голем број времено вработени од странство и кога забележително ќе се зголеми вкупната фреквенција на возила и пешаци во полог.